постои веќе 2 години, а мотивот беше тоа што моментално деградира нашата култура и самата деградација на културата едноставно повикува на ваков чекор и на да повикува на тоа да се твори у налик на нашата култура. Лично, и мислам дека и другите во Велина, тоа што не поврзува со современиот свет е критиката кон истиот, бидејќи современиот свет се трга се подалеку и подалеку од природните нешта, а ние се повеќе и повеќе го критикуваме тоа отргнување од природата и советуваме на повторно враќање назад кон природата. Најбитно нешто у животот е чувствата што ги имаме кон постоењето, а и нив ги веќе немаме и пробуваме да се вратиме кон чувствата. Па ние не се задржуваме на еден временски период од историјата, туку взимаме од секаде по нешто, од антиката, од турско, од многу сегменти на нашата историја, а нашиот народ има богата и долга историја. Така што сакаме, дури имаме и примордијални, да не речам шамански сегменти, кај што има примордијален звук. И у принцип, ние сакаме да некако да се поврземе со земјата, односно со духот на поднебието, и за да поисконски и поизворно ги кажеме нешто. Потребата да се врати кон коренот е едноставно вродена, тоа постои у светот на идеите и едноставно струи ни луѓето и тоа не може да се сопре. Сите сакаат да си го дознаат коренот, бидејќи идеме со технологијата и со движењето и со брзот развиток на технолошките дејности, идеме у неповрат. Пробуваме да се оттргнеме од ставовите, да имаме чиста и јасна емоција и визија за нештата. Глобалните ситуации сите не афектираат на еден или на друг начин. Ние пробуваме да се движиме на патот кој е продуктивен за природата првенствено и да ги искажеме мислите, односно силите на природата, така што ние сме неутрални. Повише гледање у живите работи, у дрвјата, у цветињата, у небото и у постоењето пред нас, повеќе него у екраните, бидејќи се сведуваме на
робот. Пораката што сакаме да пратиме дека сите култури во светот имаат посебна улога во постоењето и се битни многу за да се достигне хомогеност во човековата раса.